dobar den i od mene. Koji se stavovite na prilepskite pratenici za problemite na tutunarite? Neposredno pred održavanje na današnjiot protest, zakažan vo 12 часот точно на плане, на излезот од прилепка е бензиската пумпа Лукойл. Ќе дискутираме во наредниот половина час на оваа конкретна тема со нашиот денешен гостин, пратеникот од политичката партија ВМРО-ДПМН, Петар Ристески, кој што позитивно одговори на поканата за учество во нашата програма во живо. Поканата за оваа дебата на оваа тема за тутунопроизводството и проблемите со кои што се соочуваат тутунопроизводителите беше упатена и до пратеникот од СДСМ Милет Алевски, но тој поради обврски нема да присуствува денеска и, како што не извести, ќе биде гостин утре во истото време на истата тема. Добар ден и добро ни дојдовте во студиот. Добар ден, добро ве најдов. Секогаш со задоволство одговарам на вашата покана. На вистина се чувствувам пријатно во вашата куќа и нормално да поразговараме и да ги разглобиме сите факти и аргументи на оваа актуелна тема тутунопроизводството, која навистина ги погодува многу од граѓаните на нашиот град, бидејќи не е само проблемот исклучиво на тутунопроизводителите, тука се опфатени многу и други дејности кои трпат кога во моментите кога имаме лош откуп, кога имаме лоша откупна сезона, кога цената на тутунот, откупната цена на тутунот е лоша, како оваа година, одма тука трпи чаршијата, трговците и сите оние дејности кои нормално очекуваат тие средства кои ќе влезат од со откупот на тутунот кај тутунопроизводителите, нормално да бидат распределени и потрошени во целиот град, во целата општина, во целиот регион. Годинава ситуацијата е лоша, имаме протести во теков на целата откупна сезона. Започна тоа уште со се виде дека ќе биде лош откупот, започна уште кога немаше предоткуп, онај законски рок од пред откупот од месец дена порано од 15 ноември, кога тутунопроизводителите, оние кои сакаат, кои имаат потреба да го предадат тутунот порано, низ годините тоа редовно се правеше и законски етаја рамка. Годинава гледаме дека, видовме дека откупните пунктови не беа отворени во тој период, се отворија на 15 декември, ама онака се отворија формално, значи по некој откупен пункт, не сите, и откупот во старт се виде дека нема да биде како што треба. Го пратеа многу проблеми, многу афери, многу тензија, тензично помина овај откуп. Сето тоа па придонесе да има револт голем кај тутунопроизводителите, а најмногу од политиките на власта, која дозволи спроведување на ваков лош откуп. Ќе кажам, воена реколта, кога требаше без никаков поголем проблем да се откупат оние 23 до 25 милиони килограми кои беа произведени и што е количина за која би требало да нема никаков проблем ниту во откупната цена, ниту во текот на откупот. Ние како политичка партија ВМРО-ДПМН и пред почетокот на откупот и пред, да кажам, 7-8 месеци пред почетокот на откупот, апелиравме, укажувавме, согледувајќи ги како се движат работите, како одат сите тие настани, дека ќе имаме проблеми годинава со откупната реколта. Тоа се покажа и на дело. Видовме дека, она што апелиравме, дека ќе останат големи количини неоткупени, а откупот законски, откупниот рок заврши, 2 до 2,5 милиони килограми во моментов се останати по таваните, по визбите, кај тутунопроизводителите, луѓето не успеа да го допредадат комплетно своето производство. Откупната цена е посебна приказка, луѓето оваа година се оштетени за 60 минимум до 100-120 денари во споредба со откупната цена која беше низ сите овие години. Морам да споменам, ова да го кажам, не е ова нешто што ќе го каже пратеникот Петар Ристески од ВМРО-ДПМН, ова што го споделуваат со мене сите тутунопроизводители, дека ова откупна реколта, ова откупна сезона годинава е најлоша во последните 20 години. Луѓето во Прилеп имаат еден израз, било, ова не било.
И сега се дозволете само да кажам комплетната ситуација. И сега се доведовме во таква ситуација. Ние континуирано апелиравме како политичка партија за тоа што причините, но и ги дававме решенијата. Во неколку наврати доставивме како пратеничка група од ВМРО ДПМНЕ и коалицијата информација до собранието, до председателот на собранието на Република Македонија, што за жал и ден денеска не дојде на дневен ред. Први не сакаја да ја постават на дневен ред, потоа ја ставија како некоја 60-та, 70-та точка на дневен ред. На мој предлог, бидејќи беше точка од примарно значење во тој момент, да се разгледува како прва точка на дневниот ред на таа актуелна седница, не беше прифатен, за жал, од пратениците на мнозинството, пратениците на власта, и во сиот тој период, ако заеднички со власта и опозицијата ги послушаа нашите апели, нашите предлози, нашите решенија, немаше да дојди до вакви проблеми. Ние, само да споменам, ние во тој момент, но и сега, баравме зголемување на субвенциите за 100%, бидејќи чиста математика да се направи. Ако лани откупната, просечната откупна цена на тутунот беше 220-230, помеѓу 220 и 230 денари, годинава просечната откупна цена официјалната е 160 денари, а реалната, бидејќи ова е фингирана, реалната цена на оние тутунопроизводители, посебно во регионот на Прилеп, Долнени, онаму каде што се произведуваат најголемите количини, ке ги наведам тука населените места, Канатларци, Житоше, Црнелиште, Дебреште, откупната цена е, прашајте ги тутунопроизводителите, од 100 до 130 денари. Значи, овие тутунопроизводители се осакатени во споредба со неколкуте години наназад, од 60 до 120 денари по килограм. И плюс имаат во своите визби, по своите тавани, уште 2 до 2,5 милиони килограми неоткупен тутун, а откупниот рок заврши. Ние баравме зголемување субвенциите за да се дојди до една пристојна цена, како и тие што бараја во моментите кога протестираја изминатите месеци, да се дојди до 200 денари, бидејќи не може. Недозволиво е да се пресметува субвенцијата во цената на во откупната цена да влегува. Субвенцијата е за друго. Субвенцијата е за да му овозможи на тутунопроизводителите да го зголемуваат своето производство, да го модернизираат, да го подобруваат. Субвенцијата е за развој во земјоделството, а не да ја покрива ниската откупна цена. Во моментите, ова е многу важно да го споменам, да го слушнат сите земјоделци, тутунопроизводителите посебно, но и сите земјоделци, бидејќи се однесува на сите земјоделци, за сите земјоделски производи, во моментите кога ќе има, кога ќе се појави пазарен проблем на пазарот, кога ќе се појави пазарна разлика помеѓу откупната и производствената цена, односно кога ќе дојдат многу блиску откупната и производствената цена, во овој момент тоа се случува со тутунот, бидејќи производствената цена на 1 килограм тутун е од некаде 120 до 140 денари. Годинава и откупната цена се движи во овие рамки. Каде е тука чарот на тутунарите? Каде е тука чарот на земјоделците? Како ќе ги платат своите долгови, знаеме сите, за да го направат тоа производство на тутун, се задолжени кои со нафта, кои со репроматериали, семенски материјали. Сега треба да се платат долговите. Луѓето нормално да очекуваат кога ќе го предадат тутунот, да му се исплатат парите и да ги покријат тие долгови. Годинава не можат луѓето да си ги платат долговите, а не па нешто да заработат. Во вакви ситуации, државата со закон за земјоделие и развој, рурален развој, е обврзана да интервенира. Значи, уште еднаш ќе напоменам, државата мора да интервенира. Во моментите кога Зоран Заев беше во опозиција, во Кавадарци, во 2016 година, на еден собир со земјоделци, му ветуваше дека никогаш повеќе земјоделците, за сите земјоделци, генерализирано, нема да имаат проблем со откупот и откупната цена. Ни ваше е, му велеше тогаш, како опозиционер, да произведете, а од државата е да ви обезбеди гарантиран откуп и гарантирана откупна цена. Кога годинава требаше да се направи тоа, кога дојде таков проблем, откупната и производствената цена да се скоро идентични и на луѓето да треба достоинствено да му се плати
трудот маката, Зоран Заев го нема никаде. Ги прими еднаш во влада, му ветуваше и ги лажеше со раката на срце, како тој што знае да прави, а знае да лажи. Најдобро се уверивме, му ветуваше откупна цена од 190 денари, тој знаел на најгов начин че го направил тоа, ова се зборови на тутунопроизводителите што таму на лице место разговарале со премиерот на владата на Република Македонија, видовме ништо од тоа. И затоа ВМРО ДПМН бара зголемување за 100% на субвенциите, за да се дојди до 200 откупна цена од околу 200 денари, што навистина ќе биде една прифатлива цена за оваа откупна реколта. И уште една работа, многу голем проблем, само како го тоа да заокружам, тутунопроизводителите го наведуваат како огромен проблем законот за тутун кој оваа влада на Социјалдемократскиот сојуз го смени, донесе нов закон и со кој се дозволува увоз на тутун. Тука го гледаат тутунопроизводителите најголемиот проблем што се направи за ова откупна сезона. Јас како пратеник со докази кои ми ги доставуваат тутунопроизводителите, со факти, со аргументи, му доставив на Министерот за земјоделие, на една комисиска расправа, на Комисијата за земјоделство, докази дека во Прилеп, во откупни фирми, имаат склучено луѓе договори и до 30 тони, а луѓево не производуваат тутун. Воопшто не се занимаваат со тутуно производство. Очигледно е дека има некоја не законска каде работа. Каде е тука проблемот? Што проблемот треба да се направи? Каде државата проблемот треба да интервени? Не треба да замижуваме на тоа што се увезува тутун на црно и преку вакви фиктивни договори некој прави милиони. Тука е проблемот, а очигледно државата тоа го прикрива, бидејќи некој од власта, некој политички функционери од власта, убаво луѓето ги знаат тутунопроизводителите и кои се, и што се, и како се, за себе кажав, јас зборував и на комисија, и на министерот му доставив податоци, и пред некој ден на говорница во собранието на пленарна седница кога се носеше предлог законот за тутун за продолжување на откупниот рок до 31 март исто тоа го кажав, никој до ден денеска ниту ме повикал ниту прашал дај кажи кој се луѓево, како се луѓево, зошто вакви договори се склучувале, кога со лица кои воопшто не се занимаваат со тутуно производство. Очигледно е дека се работи за голем криминал. Се увезува тутун на црно, спреку вакви фиктивни договори се откупува и плюс за тоа му се исплаќа субвенција. Се на штета на реалните, на честните, на измачените тутуно производители, кои сега еве мака мачат за да го допредадат комплет своето производство. Оние кои производуваат по декар, по два, по пет, не можат да го предадат својот тутун. Го предадоја својот тутун дури на признание на пратеникот од Радовиш, мислам Коле Чаракчиев се викаше, излезе и мафташе на говорница со пресметка на некој негов пријател, кој тутунот му поминал 228 денари, потврда на тоа дека откупот бил одличен оваа година, со датум 20.12. Човекот сам спомна, еве, на 20.12. на мојот пријател како му помина тутунот. Јас на оваа власт, на овие луѓе, воопшто не му верувам, и случајно проверив во истиот момент, и тоа го зборував на говорница во собрание, 20.12. е недела. Во недела и во сабота откупните пунктови не работат. Самата власт си даде пенал, си даде самата гол со пета, како што еден нивни поранешен лидер знаеше да се изрази, значи во недела нивните блиски луѓе, нивните блиски пријатели, роднини, партиски членови предавали и во недела за да му помини тутунот 220, 230, 240 денари и така се дојде до таа фингирана цена, откупна цена од 160 денари. И што се случи во овој момент, уште само кратко, допфатам се, не го прифатија предлог законот кој го достави ВМРО ДПМН, прв во Собранието на Република Македонија, на 15 февруар го доставивме предлог законот за измене на законот
за тутун, во кој имаше суштински работи, не само продолжување на откупот на тутунот до 31 март, туку имаше и забрана на увоз на тутун и многу други суштински работи наведени кои самите тутунопроизводители ни ги укажуваја во контактите со нив, но за жал мнозинството не сакаше да го прифати овој предлог закон за измена на законот на тутун, достави нивни предлог кој морам да кажам за волја на вистината и опозицијата го прифативме овој предлог закон, гласавме за донесување на овој предлог закон, бидејќи мора да му се откупи на луѓето, на тутунарите, останатите количини на неоткупен тутун. Рековме штетата да годинава каква е таква е, да се дооткупи тутунот, па после, еве, заеднички ги повикувам сите здруженија, сите тутунопроизводители, на располагање му сме како пратеник, јас како политичка партија, како пратеничка група, заеднички да направиме една иницијатива за изготвување на закон за тутун и производи од тутун, кои еднаш за секогаш ќе ги решат проблемите со производството и откупот на тутунот во Република Македонија. Да нема повеќе проблем со производството на тутун, со предавањето на тутун и со исплатата на тутунот. Ова е повик до сите политички партии, до сите засегнати страни, до сите тутунски здруженија. И за крај да изразам големо жалење што здруженијата на тутунопроизводителите и покрај нивните средби со станоци, средби со луѓе од владата, со министерот за земјоделие, не најдоа за сходно, односно не видоа интерес да не поканат и нас, пратениците, да учествуваме заеднички во решавањето на проблемите. Се случија неколку средби, вие ми поставивте пред недела или две едно такво прашање, дали сум поканет на таква средба, не бев тогаш воопшто поканет, не знам зошто некои фиктивни здруженија кои воопшто немаат поддршка кај тутунопроизводителите, сакаат, милуваат да бидат онака близки само до власта. Ние како пратеници секогаш ќе бидеме партнери со луѓето кои не гласале, со граѓаните кои нас не гласале. И затоа овој проблем, апелирам, мора да се решава заеднички. Токму и тоа сакав да го напоменам, дека редно е веќе еднаш проблемите да се постават на нозе за да се решаваат. Бидејќи едно е она што се дискутира во парламентот, може би вие имате едни сознанија како пратеници, како народни представници, а друго е она што се случува на терен. Моето прво прашање е следно. Дали вие некогаш сте се занимавали со тутунопроизводство, вие или вашето семејство? И поврзано со ова, бидејќи суштинско значење е колку ја познавате таа работа, затоа што вела земјоделците, ако некој не се занимавал со земјоделство, било што и да е од било кој сектор, тогаш што и не ја познава проблематиката, има чувство, јас пренесувам сега како прашање и како ставови од земјоделците, дека многу малку се земаат во предвид конкретните децидните барања и прашања кои што се однесуваат на луѓето директно вклучени во производството, бидејќи јасно е дека веќе еднаш треба да се решаваат проблемите конкретни што се однесуваат до луѓето кои што ја оставаат својата мака и труд на полињата во Македонија, а уште повеќе кога вие сте представник од една таква изборна единица, четворката, која што е очигледно земјоделска. Значи, прашањето е, дали сте се занимавали со земјоделство, со тутунопроизводство, тоа значи колку вие сте директно запознати од терен зборувам со проблематиката на тутунопроизводителите и еве едно подпрашање, бидејќи да или не, ќе одговорите да или не, но со кои сте стапиле во контакт од Сдруженијата на тутунопроизводителите, на каков начин тие стапуваат во контакт и што ви посочуваат со тие контакти? Одма да кажам дека како мал, значи некаде 86, 87 и 88 година, моето семејство за последен пат садело тутун, така во прилеп. Одгледувавме тутун, така во прилеп популарно е овој израз, садевме тутун. Мојот родител цел живот до 87 година, татко ми цел живот работел тутун, бидејќи потекнува од земјоделско, од, да речем, едно просечно, силомашно, прилепско семејство.
За среќа, морам да кажам за среќа, да не бидам погрешно сватен, бидејќи тутунопроизводството е најмачната земјоделска гранка. Точно. Затоа велам за среќа, бидејќи бара многу труд, многу самооткажување. Сите знаеме што значи, јас ако сум садел 2-3 години како дете, до мојата 10-та година возраст, сепак знам што значи мака, сум ги гледал сите комшии околу мене, грото на комшиите, саделе тутун, ги гледам со граѓаните, гледам дека стануваат во 2, во 3 на сабаје, во 3, во 6, во 7 се враќаат од нива, нижат, и цело лето тоа, па после пеглање на тутунот, па после... Ние во Прилеп си ја знаеме маката и ја знаеме проблематиката. И затоа, како човек кој доаѓа од Прилеп, од градот на тутунот, нема кој друг да ги застапува интересите на тутунопроизводителите и не сме и некој друг повеќе да ги застапува интересите на тутунопроизводителите. Јас како пратеник, ако не застанам да сум во комуникација со тутунопроизводителите за нивната мака, ако не ги изнесам нивните барања, нивните интереси да ги застапувам, да ги штитам во собранието на Република Македонија, од оние од кои сум гласан и од кои земам плата, не знам што сум направил и како да барам понатаму поддршката или како да излезам пред нив со крената глава. Јас досега мислам дека апсолутно чесно го остварувам тоа, ги застапувам интересите на тутунопроизводителите од Прилеп, посебно оваа година, бидејќи оваа година јас сум прва година пратеник во собранието на Република Македонија. Оваа година, извинете што ве прекинувам. Контакти само година, да кажам, да. Контакти сум имал со повеќе здруженија, дел од луѓето кои беа од иницијативниот одбор, но одма да ви кажам дека до пред некој период сите тие тутунопроизводители, членови на здруженија, буквално се плашеа да се слушнат со мене на телефон, а не па да закажат средба. Беа тие луѓе самите во разговори ми пренесо и ми кажеа дека биле следени, дека му се заканувале, дека стрпеле разни притисоци, закани, уцени, намештаљки, не знам, по социјални мрежи и по медиуми биле оцрнувани, валкани, се со цел за да се направи еден раздор во тие здруженија, во тој иницијативен одбор, кој на почетокот имаше еден грандиозен, голем протест во Прилеп. Потоа, како протестите продолжуваја, нормално, со такви притисоци, учеството на тие протести се осипуваше, но јас се комуницирав со сите нив, не сакавме воопшто како политичка партија да учествуваме, но дававме поддршка целосно на тутунопроизводителите, но не сакавме нивниот труд да му го политизираме. Не сакавме ние како политичка партија да влегуваме во организацијата на протести, бидејќи одговорно тврдам, ВМРО-ДПМН воопшто ниту до ден денеска, ниту за денешниот протест на кој планирам да се појавам, оттука ќе заминам да дадам поддршка на тутунопроизводителите кои денес ќе протестираат на излезот од Прилеп за Скопје, на бензинската Лукойл, до ден денеска воопшто ВМРО-ДПМН како политичка партија не е вклучена во организацијата на протестите на тутунопроизводителите, бидејќи не чефме да собираме политички поени на тутунарската мака. Протестите ги предизвика ниската откупна цена и лошиот откуп. Протестите, луѓето ги изнесе на протести нивната мака. Ниту ВМРО-ДПМН, ниту некоја друга политичка партија. Имаме прашање поврзано со здружувањето на тутунопроизводителите, повиците, протестите, па подоцна и оформувањето на нови здруженија и така натаму. Кое е мислењето, значи Николче прашува, кое е мислењето на пратеникот во врска со вчерашната изјава на Сојузот на земјоделски здруженија и председателот на Асоцијацијата на земјоделци, тутунарите кои ќе направат договор за тутун да садат, а останатите како знаат да се снаоѓаат? Значи, исклучиво да се работи според договор, а не да се откупува вишок на тутун. По она што го видов, од луѓето кои вчера беа присутни на таа пресконференција, очигледно е дека се луѓе близки до
власта, односно членови на Социјалдемократскиот сојуз. Може би не сите, но дел од нив и лично ги познавам, ми се и пријатели, со граѓани, се знаеме, Прилеп не е голем град, дека се членови на Социјалдемократскиот сојуз и нормално да бидат наклонети кон политиките на актуелната власт. Дека има очигледен проблем со тутунопроизводството, кој понатаму со ваков закон, каков што е на сила за тутун и производи на тутун, ќе има уште поголеми проблеми како во сите наредни откупни реколти. Затоа ние, еве јас, повикувам сите здруженија на тутунопроизводители заеднички да седнат на една маса, бидејќи имаат иста мака, да не мешаат политика, да седнат, да ги истакнат кои се нивните најголеми, најгорливи проблеми, на кој начин да се решат заеднички. Затоа давам тука, еве, ветувам пред вас дека би влегол во таква група, во такво работно тело, како да го наречам, на такви состаноци, средби, заеднички, со стручни лица да ангажираме, луѓе кои знаат многу за тутунопроизводството, луѓе експерти од земјоделието, луѓе кои го знаат и правото, законодавството, и заеднички да му помогнат на тутунопроизводителите сите тие проблеми кои ќе бидат наведени од сите здруженија на тутунопроизводители, да се стават во една законска рамка, за како што реков и во мојот увод, за од година да немаме, или наредната година, да немаме повеќе вакви проблеми големи какви што се случуваат. А очигледно, со намалувањето на количините на тутун за производство, ова што гледам дека ќе се случува оваа година, и веќе вчера дел од Сдруженијата и Асоциација на земјоделци го најавија, ќе имаме голем проблем. Бидејќи, само да подсетам, тутунопроизводителите дел сигурно знаат дека во моментите кога Грција и Бугарија, како членови на Европската Унија, се забрани во Европска Унија исплата на субвенции за стимулирање на производство на тутун, нивните влади одговорно му доделуваа средства, грантови, пари му доделуваа за да се преориентираат на производство на други култури, за кои му гарантира државата откуп. Кај нас, тоа сега во моментов не се случува, тутунарите ова откупна реколта се осакатени, оставени се на дното, без пари, сега му ги намалуваат количините, па што тие луѓе ќе работат? Кажете ми, до сега, во изминатите 10-15 години, кога немаше проблем со тутунопроизводството, кога му се доставува, кога имаше програма за набавка на репроматериали, на земјоделски алатки, машини, субвенционирање, и во тој дел, луѓето се развиваја, луѓето работеја на развивање на своето земјоделско производство, на своето тутунопроизводство, земаја земја под закуп или под концесија. Што да садат сега на тие површини? Луѓето веќе вложиле многу пари, годинава изгубија многу, што понатаму, кога не му дозволува државата да продолжат да производуваат оние количини кои тие сакаат да ги произведуваат. А друга страна, никаква поддршка, никаква стимулација за да се насочат кон производство на други култури со кои ќе му се гарантира откуп и откупна цена. Сакам да кажам дека овдека има катастрофално лоша политика, аграрна политика во Република Македонија. Земјоделците се осакатени со оваа власт на Социјалдемократскиот сојуз. ВМРО-ДПМН беше како власт критикувана дека била селска влада, била земјоделска влада. Ние уште еднаш ќе кажеме, бидејќи посебно нашиот регион е земјоделски крај, ние се гордеевме со тоа каква поддршка даваше владата на ВМРО-ДПМН низ годините на земјоделците. Сега луѓето ќе можат да направат една споредба, една компарација, кој како работел и сработил, кој како ја искористил довербата на граѓаните и колку вратил кога можел да ја практикува власта, и понатаму нормално ќе знаат со кого да го одберат како партнер за да можат да продолжат да работат. Да ја оставиме политиката настрана, сега конкретно прашање. На каков начин, како се прави тоа? Одредени земјоделски сектори, одредени земјоделски групи, би рекла, еве во случајов тутунопроизводителите, да дојдат до вас како пратеници. Јас сега не зборувам ниту ВМРО-ДПМН, ниту СДСМ, не спомнам ниту една друга политичка партија, како да дојдат до вас,
да ги иницираат тие законски измени за да се решат проблемите со кои што земјоделците се соочуваат. Очигледно дека изминатава година земјоделството на вистина, барем според протестите што бевме сведоци изминатата година, и оризопроизводители, и градинари, и сите останати сектори беа офатени. Еве конкретно за тютюнопроизводителите. Како да дојдат до вас, како да остварат средба, што треба да направат тие за да им се решат отворените прашања, за да не се повторува како круг секогаш проблематиката која што е офатена, особено, ќе речам, изминатава година за време на ваква здравствена криза и пандемија. Ве молам само, не од позиција на политичка партија, ова да го одговорите информативно до земјоделците да знаат како да си ги решаваат тие отворени прашања, бидејќи еве изникнуваат нови здруженија, тие бараат начини како да стапат во контакт. Со сите од нив, во голем дел, веќе сме во одлична комуникација, тутунопроизводителите ме комуницираат, јас сум апсолутно достапен на сите можни начини, телефонски, на социјалните мрежи, каде што досега не се случило да не одговорам на било каков контакт и за предлог за комуникација. Со луѓето се гледам секојдневно, на кафе, средби. Единствено жалам што јас и колешката Ане Лашковска во моментов сне на некој начин оневозможени од Обштина Прилеп, бидејќи немаме своја канцеларија. Прилеп е еден од редките градови во Република Македонија што дозволи на пратениците од опозицијата да не му излезе во пресрет и да не му даде канцеларија каде што ќе можат да остваруваат контакт со заинтересирани групи и лица на граѓани кои можат да ги истакнат своите проблеми. Но, еве, јас сум достапен секогаш. Буквално треба во Прилеп само да излезиш на плоштата или ништаршија за да го сретнеш Петар Ристевски. Така да секојдневно сум присутен низ градот, присутен сум во комуникација со сите граѓани, со тутунопроизводителите. Нека остварат секој кој сака, знаат мојот телефонски број, лесно можат да го научат на социјалните мрежи каде што достапни се моите профили отворени за комуникација, така да лесно можеме да оствариме комуникација. Ве и денеска, кажав, ќе бидам присутен на протестот на тутунопроизводителите, каде што како пратеник, а не како член на ВМРО-ДПМНЕ, како пратеник од Собранието на Република Македонија, ќе дадам поддршка, бидејќи годинава ситуацијата со тутунопроизводството е катастрофално лоша. Затоа и во тие, еве, денеска, секој што сака да оствари контакт, јас ќе бидам од сега во вашето студио во 12 часот, после ќе заминам. Да, веќе треба да завршиме, затоа ќе бидам на протести, да така да секогаш сум отворен за средби и за помош што треба да понудам и да дадам. На оваа тема повторно ќе дискутираме. Жалам уште еднаш да кажам што веќе трет пат се случува, колегата од Социјалдемократскиот сојуз Миле Талески избегнува соочување на фактите и аргументите. Не е случајно, бидејќи како викаме во Прилеп, кабајатлијата нормално да бега. Али навистина денеска имав желба да ги соочиме фактите, да ги соочиме аргументите пред граѓаните, пред тутунопроизводителите, бидејќи ова е проблем од прашање круцијално за Прилеп. Ве молам само на крајот, каков е начинот за одреден закон да се промени? Долга ли е таа процедура? Доаѓаат до вас одредени прашања од земјоделци или работници, независно. Што потоа треба вие како пратеник да направите? Да им објасниме на граѓаните за да знаат како да постапуваат во иднина, затоа што јасно е дека има многу отворени прашања за кои што и тие самите не знаат каде да се обратат. Кога власта сака нешто да провне, да протне, за нивни интереси кога се работи, како што се случуваше законот за Мак Петрол, да спомнам, или еден куп други закони кои што се многу сомнителни, каде што нивната содржина е многу сомнителна и проблематична, власта воопшто не размислува на кој начин и како да ги оствари своите интереси. И ако проверите во собраниските стенограми, записници, ќе забележите дека
поголемиот дел од законите кои во моментов се носат во собранието на Република Македонија се поскрате на постапка или со европско знаменци, за да се оневозможи квалитетна дебата внатре во собранието, да се оневозможи опозицијата да ги каже своите размислувања по основ на тие забелешки, по основ на тие закони. Затоа велам, кога власта има интерес, тоа што оди многу брзо. А кога е во интерес на граѓаните, а тоа го предлага опозицијата, тогаш може би воопшто да не го види, да не види бел ден тој предлог на законот. Значи ли тоа како што беше предлог законот, да како што беше предлог законот за измена на законот на тутун, кој го доставивме на 15 февруари пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата. Не да не може да направи, може многу да направи опозицијата и прави, гледате, во собранието на Република Македонија секојдневно дебатираме, ги изнесуваме нашите размислувања, забелешки, предлози, решенија, но секогаш за нештото да се направи како што треба, треба двајца, и затоа уште еднаш ќе кажам, жалам што колегата Талески денеска не е тука, но еве и него го повикувам како пратеник од власта, од Прилеп, заеднички со колешката Лашковска, кои се на ние пратеници двајцата од ВМРО-ДПМН, колегата од Социјалдемократскиот сојуз, здруженијата, ќе викнеме експерти, нека викнат експерти, луѓе кои разбираат тутунопроизводството, луѓе експерти, уште еднаш ќе спомнат од законодавството, од правото, за заеднички да доставиме еден предлог закон, без мешање тука на политика, без разлика дали Петре е од ВМРО, Миле е од СДСМ, да доставиме заеднички предлог закон, законско решение за кое го третира тутунопроизводството, со кое што ќе биде со дозвола на тутунопроизводителите, каде што ќе бидат опфатени и решени сите нивни проблеми, и од година, нормално или наредната година, да луѓето да можат на раат да си произведуваат, да знаат пред време колку ќе произведат, колку ќе предадат и колку пари ќе земат за тоа. Ништо повеќе. Тоа е и улогата на народните представници на пратениците, независно од која политичка партија. Јас ви благодарам. Јас ќе бидам презадоволен ако овај мој предлог и другите засегнати страни го прифатат и нормално да ја види светлото на денот во преку поднесување на едно такво законско решение, и кога би било и од власта и од опозицијата поднесено, одобрено, изработено, не гледам тука причина да не биде изгласано и со консензус во собранието на Република на Македонија, се со една цел, како што кажав, за доброто на граѓаните на државата, од кои нормално изнесите ние финансираме. Ние утре ќе побараме одговори од пратеникот Миле Талевски, се надевам дека ова ваша иницијатива ќе дојде на позитивно решение. Ви благодарам за учеството во емисијата, во програмата во живо, се надевам дека и понатаму ќе соработуваме за вакви отворени прашања кои што се од интерес за граѓаните. Ви благодарам и на вас за поканата и можноста да ги искажам моите ставови по однос на ова многу важно прашање за Прилеп и прилепчани, за тутунопроизводителите и во иннина, мене ми е обврска да бидам транспарентен во изнесување на своите политички ставови, бидејќи ние сме луѓе бирани од граѓаните. И мораме, обврзани сме, да ги застапуваме нивните интереси. И затоа со задоволство секогаш ја прифаќам и ќе ја прифаќам секоја ваша наредна покана. Благодарам. Ви благодарам и на вас.